Κάκο να πει σε πρώτη στο τίνκι. Το ένα μέσα στο το να στο τίν. Στο τίνκι το αε, φτώρα κολόνα τα κα, πώ θε να πει κατά. Να τσι το αε, σέσκατα του κατά τα σμήνα μπουέα за тебе посебна е. Во обид да се надминат состојбите со принудниот распуст на учениците поради коронавирусот, денеска во Прилеп, за прв пат во Македонија, се одржа електронски онлайн час по математика, на кој учествуваа 16 ученици од 6 одделенија од основното училиште Блаже Конески. Наставникот по математика Игор Богдановски е креаторот на овој час, а истиот го спроведува преку платформата на Microsoft Office 365. Поради коронавирусот и препораките на владата, разговорот со него го направивме исто преку интернет. Со користење нова технологија можеме во најмала рака да ја доближиме ученицата до секој ученик дома, да помогнеме во ова кризно време на сите колку е можно повеќе да останат дома и да не застанат со извршувањето на нивните обврски. Учениците биле пресретни што може да учат од дома на еден ваков нов и иновативен начин. Учениците сите што беа денес присутни на часот, сите беа логирани од своите најголем дел од своите мобилни телефони, но исто така може да бидат логирани од било кој уредиште приклучен на интернет. Секој ученик во нашето училиште и секој наставник ја поседува истата оваа апликација и може во истиот начин како јас денес да реализираат онлайн настава. Богдановски ги потикнува сите свои колеги во Македонија за време на коронавирусот да ја употребуваат оваа платформа, која што според него е иднината на образованието, бидејќи платформата Office 365 била бесплатна и се што требало и на училиште да направи е истата само да ја побара од Microsoft. Се што треба училиште да поседува е да има собствена веб страна и собствен хостинг, инсталацијата е само работа која што треба да се направи. Може да се организираат наставни часови содржини со цели одделенија, па дори со цели училишта, било каде во државата, не само во едно место. Освен Microsoft Office 365, сега поради кризата во светот се пуштила и бесплатна верзија и од платформата Zoom. А апликацијата Zoom е исто така една од најдобрите светски конференцијски апликации и платформа. Делот што нас не интересира е дека 100 ученици може да има да бидат приклучени. Мене ми е пробана оваа апликација може да се користи до 30 ученици без проблем. Заради кризата што настана, оваа апликација се нуди бесплатно. Коронавирусот еден ден ќе заврши. Но оваа платформа и понатаму останува. Како може да се искористи во подобрување на нашиот образовен процес? Можностите се неограничени. До нас е како ние ќе ги искористиме. Значи, јас сметам дека можностите се огромни, и дека вреди да се обидиме да вложиме во иднината. Значи ова е иднината што не чека. Значи ова е пренесување училницата во виртуелен свет во облак. Богдановски вели дека ќе држи вакви часови се додека трае состојбата со коронавирусот кај нас. Наредниот час е закажан за вечерва во 19 часот, а се надева дека набрзо истиот овој принцип ќе започне да се употребува и во другите училишта.